Долгоно е уваниот проект за асфалтирање поголем број улици во Кочани и на селбата Оризари започна со практична реализација на терен. Жителите на повеќе улици во градското подраќе со децении немаат соодветен сообраќен пристап до своите домови, поради што од локалната самоуправа потфатот го оценија како историски. На крстосницата на улиците Пиринска и Ѓорче Петров на западната страна од градот, со скромна свеченост, беше одбележан почетокот на подготвителните работи за изградба и асфалтирање на овие две и уште 8 други сообраќајници. Со ова го започнуваме практично проектот за асфалтирање на 10 улици, проект кој што го подготвувавме повеќе од година дена, проект кој што се реализира со кредит од Светската банка и проект за кој што е изберен изведувач Евроинкот Гевгелија. Очекуваме дека со денешното формално поставување на камен темелник на оваа улица, на улицата Пиринска, ќе отпочнат работите успешно и дека за наредните 9 месеци ќе биде завршена задачата од страна на изведувачот и дека и предвреме, како што има најави, ќе успеат да ги завршат работите. Сите улици се со различна широчина, во просек од 5 до 6 метри, плюс тротуарската површина од 1 до 1,5 метар. Се предвидува асфалтирање на околу 3800 метра улици во градот Кочани, така да ќе бидат асфалтирани уште дополнително 2 до 3 улици, зависно од средства кои ќе бидат останати од овој проект. Исто така на овие улици ќе бидат поставени атмосферски канализации, негде во должина околу 3120 метра, со што ќе се реши и проблемот на атмосферските води по улиците. Жителите на улицата Ѓорче Петров се задоволни што конечно нивното повеќегодишно чекање да добијат современо сообраќајно решение и асфалт станува реалност. Више 30 години сме тука. Златна улица, златен народ. А па да појдеме натаму на Ѓорче Петров и горе, какви куќи има. И кој е дошел, вика, стварно убаво место, ама улиците, а каде живеете? Па живееме у Кочани. Дека живееме. После 30 години редно беше да стварно луѓето имаме инвалид со кола возе, со кран и по калта за гравота е да го гледате само. За да го реализира проектот за изградба и асфалтирање на 10-те улици, Општина Кочани се задолжи кај Светска банка со кредит во висина од 1 милион евра, со рок на враќање од 10 години, меѓу кои 3 години грејс период и 1,5% годишна камата. Освен Пиринска и Ѓорче Петров, со парите се планира да се асфалтираат и улиците Орце Николов, Февруарски поход, 13-та Македонска бригада, Димитрија Лазаров, Македонска разловечко востание, 15-ти Македонски корпус и 554 во Кочани, како и улицата Јанка Стоименова во населбата Оризари.